Михајло Апостолски е роден на 8 ноември 1906 година во Ново село во Штип. Основно и средно образование завршува во родниот град, а високото образование го продолжил на Воената академија во Белград во 1924 година. Неговите воени вештини доаѓаа до израз за време на изведувањето на февруарскиот поход, а пресвртница се случува за време на подготовките за одржување на заседанието на Асном, каде што бил избран за член. Воената стратегија Војните вештини на Граѓан Михајло Апостолски доаѓа до изр при планирањето и изведувањето на февруарскиот поход во 1944 година. Успешното изведување на походот представува пресвртница на војно-стратешки план и доаѓа до зголемување на слободни територии и да се започне со подготовката за одржување на првото заседание на Асном. За таа цел во феврија иницијативен одбор чин член бил и Михајло Апостолски. На заседањето Михајло избран за член на Асном. Тој во 1958 година ја вршал должноста началник на Високата воена академија и началник на пешадијата на Југословенската народна армија и истата година се пензионира. Во февруари 1945 година Михајло Апостолски постави на должноста помошник началник на Врховниот штаб, односно на Генералштабот на Југословенската армија. Од 1946 до 1952 година Михајло Апостолски е командант на Сараевската војна област. Во 1958 година ја врша должноста началник на Високата војна академија и началник на пешадијата на Југословенската народна армија. Пензиониран е во чин генерал полковник 1958 година. Во периодот на неговата плодна научно-истражувачка дејтност се здобил со многобројни награди, меѓу кои 13 ноември за град Скопје, а во 1978 година ја добил и најзначајната награда Авној, која што во тоа време била највисока во СФРЈ. Во својата научно-истражувачка дејтност бил наградуван и вредуван. Ја добил наградата 13 ноември за град Скопје, 4. јули, 22. декември, а во 1978 година ја добил наградата Авној, највисока во СФРЈ. Михајло Апостолски е носител на партизанска спомница од 1941 година. Добил орден Народен херој на Југославија, орден на Народното ослободење, орден на војното знаме. Неговиот лик и дело се олицетворение на едните генерации. Неговиот аманет останува на младите за чување на татковината. Сеќавајќи се на него, воедно се сеќаваме на човекот кој оставил се на својот народ.